Делчево доби Совет на млади, тело кое ќе биде линк помеѓу младите и општината и ќе работи на проекти и активности за младите. Во интерес на создавање подобар и поквалитетен живот на младите, сакам на младите од општина Делчево да им порачам дека Советот на млади ќе биде нивен сојузник во остварувањето на нивните цели, нивните права. Ние ќе направиме сѐ што е во наша моќ во наредниот период да ги активираме младите, тие да бидат вклучени во процесите кои што ќе донесат подобар живот за младите во нашата општина, во нашето општество во целост, со идеи, програми, проекти во наредниот период ќе дадеме свој придонес за остварување на нашите цели. Советот на млади треба да ги анимира младите во општината да бидат активни во креирањето на локалните политики за млади. И на некој начин да покажат дека во општина Делчево постои младинско здружување, дека постои младински активизам и заеднички, значи, да ги решаваат проблемите на младите и да иницираат активности. Им препорачувам на младите да бидат мотивирани, да бидат организирани и да бидат упорни во нивното остварување на целите, бидејќи само така, значи, можат да го подигнат нивото на младите, односно нивната јавна свест дека тие се млади, дека имаат младински права и дека треба, значи, да се вклучуваат во донесувањето на одлуки на локално ниво заеднички со општина Делчево. Истиот има обврска да расправа за прашања значајни за нивната работа, за прашања за кои се расправа на Советот на општината, а се од интерес за работа на младите. Советот на млади на наредната седница треба да го изготви деловникот за работа, како и програмата за работа која треба Советот на општина Делчево да ја донесе најдоцна до ноември оваа година.